Денес ги признавам моите потреби. Имам право да ги искажам без срам и без вина. Имам свои потреби и заслужувам да се грижам за нив. Денес се осмелувам да се отворам и да зборувам за себе пред луѓето на кои им верувам. Се соочувам со гласовите од минатото што ме плашат и ми велат дека не вредам. Денес им одговарам. Се оддалечувам од нив и чекор по чекор почнувам да зборувам за моите потреби со оние што навистина се грижат за мене. Знам дека никој не може да ја пополни мојата внатрешна празнина. Никој друг не може да ми даде чувство на целосност. И знам дека дури и кога ќе ги кажам моите потреби, не секогаш ќе добијам одговор. Но денес разбирам. Луѓето не можат да ми ги читаат мислите. Затоа ги кажувам моите потреби гласно и јасно.